Кога ќе помислиме на бикот, веднаш ни доаѓаат асоцијација на стабилност, упорност и мирна сила. Тие се луѓе кои ретко брзаат. Но кога ќе одлучат нешто, никој не може да ги тргне од патот. Но дали знаете дека зад оваа мирна и смирена фасада се кријат тајни што ретко кој ги гледа? Бикот не е само знак на упорност и љубов кон удобноста. Тој носи скриени страни кои можат да ве изненадат. И денес ќе ги откриеме петте најголеми тајни на бикот. Вистини кои самиот тој ретко би ги признал, но кои ја покажуваат неговата вистинска природа. Добре дојдовте. Овој хороскоп е за забава и инспирација. Слушај со интуиција и земи од него само што ти резонира. Но секогаш, секогаш, верувај си најмногу на себе си. И доколку овие видеа ви носат инспирација, притиснете subscribe. Да се вратиме на бикот. Тајна број 1. Бикот изгледа мирен, но внатре е вулкан. Луѓето често велат дека бикот е трпелив, смирен и речиси никогаш не се вознемирува. Но вистината е поинаква. Тие ја кријат својата лутина длабоко во себе, се додека не можат повеќе. А кога ќе експлодираат? Тоа е како вулкан кој подолго време собирал енергија. Замислете, некој ваш пријател бик го трпел вашето доцнење со месеци. И секогаш вели: „Нема проблем.“ Но еден ден, кога повторно ќе задоцните, ќе видите како таа насобрана енергија излегува со сила. Ова е нивната тајна. Тие можат да простуваат долго време. Но кога ќе им ја пречекорите границата, нема враќање назад. Тајна број 2. Тие копнеат по сигурност, но длабоко се плашат од промени. Бикот е знак кој го цени редот, стабилноста и предвидливоста. Но зад оваа потреба за сигурност се крие страв од непознатото. Секоја промена за нив е како земјотрес. Тие ќе се преправаат дека сѐ им е во ред, но во себе ќе се чувствуваат изгубени. На пример, ако бикот треба да се пресели во нов град или да ја смени работата, првата реакција е: „Можам јас тоа.“ Но во реалноста, цела ноќ ќе размислуваат: „Дали ќе успеам? Дали ќе најдам луѓе на кои можам да им верувам?“ Оваа тајна ја кријат, бидејќи сакаат да изгледаат силни и непоколебливи. Тајна број 3. Бикот е многу посензитивен отколку што покажува. На површината, тие изгледаат како луѓе што се водат само од разум и практичност. Но вистината е дека бикот има едно од најчувствителните срца во зодијакот. Тие можат длабоко да се повредат од ситница. Некој збор, поглед или нечија рамнодушност. И иако нема да кажат ништо, ќе го паметат тоа долго време. Замислете некој колега или пријател кој е бик, му кажувате некоја груба шала, а тој се насмевнува. Но дома ќе ја врти таа реченица во глава и ќе се прашува зошто сте ја рекле. Нивната најголема тајна е дека иако изгледаат силни, во срцето се многу нежни. Тајна број 4. Љубовта за нив е посериозна отколку што изгледа. Биковите изгледаат како луѓе што уживаат во животот. Добра храна, убави работи, удобен дом. Но во љубовта, тие носат длабока посветеност, која не ја покажуваат веднаш. За нив љубовта не е игра. Тие може да изгледаат резервирани или ладни на почеток, но кога еднаш ќе се врзат, тоа е за секогаш. Ако бикот ве сака, ќе го препознаете по тоа што ќе ви даде дел од својот свет. Ќе ве внесе во својот дом, ќе ви готви, ќе се грижи за вас. Но ако ја изневерите нивната доверба, тие ќе ве исфрлат без втора шанса. Оваа тајна ја кријат, бидејќи не сакаат секој да ја знае нивната длабока ранливост. И тајна број 5. Зад тврдоглавоста се крие страв од губење контрола. Сите велат, бикот е тврдоглав. И тоа е вистина. Но причината е подлабока. Тие не сакаат да изгубат контрола врз сопствениот живот. Тврдоглавоста е нивен штит од хаосот и непредвидливото. Замислете да му кажете на бик: „Направи го ова на мој начин.“ Одма ќе добиете отпор. Не затоа што вашиот предлог не е добар, туку затоа што тие не сакаат да чувствуваат дека некој друг ја води нивната судбина. Оваа тајна е нивната најсилна и најслаба страна истовремено. И како завршница, како заклучок, биковите можеби изгледаат мирен, трпелив и стабилен. Но зад таа фасада има вулкан од емоции, стравови и копнежи. Тие се лојални, чувствителни и неверојатно посветени луѓе кои бараат само едно: сигурност и искреност. Ако во вашиот живот има бик, чувајте го. Ќе ви даде љубов и стабилност, каква што ретко кој друг може. Ако си бик, се препознаваш ли во овие тајни? Пиши во коментарите која од овие вистини најмногу те опишува. А ако познавате некој бик, споделете го ова видео со нив. Сигурно ќе се насмеат и ќе се препознаат. Доколку ви се допадна видеото, притиснете лајк, претплатете се на каналот и секое добро до наредно слушање.